Од владеачката ВМРО-ДПМНЕ најавуваат дека е во тек темелна реконструкција на студентскиот дом Гоце Делчев, која се реализира етапно и во согласност со предвидената динамика. Градежните работи во рамки на првата фаза, која предвидува реконструкција на блокот Б, се целосно завршени, а во тек е и набавка на опрема, пошто во текот на месец ноември објектот ќе биде пуштен во употреба. Во меѓувреме избрана е фирма за изработка на проектно решение за реконструкција на останатите блокови, мензата и партерот. Целосната реконструкција ќе биде заокружена во текот на 2017 година, а ќе бидат инвестирани околу 6 милиони евра, се вели во реакцијата. Тие исто така додаваат дека изградиле нови современи сместувачки капацитети во состав на студентскиот дом Стив Наумов, за што се издвоени 103 милиони денари. Студентите и понатаму ќе бидат приоритет на владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, така што продолжуваме со инвестиции во унапредување на студентскиот стандард и на високото образование, преку отворање на нови факултети и студиски програми, нови лаборатории во рамки на јавните научни и високообразовни установи, превод на литература од која што учат и студентите на врвните светски универзитети, проширување на можностите за стипендирање и слично, се вели во реакцијата од партијата.